Студентите на Универзитетот Гоце Делчев Штип имаат можности за размена, за посета на универзитети во странство, за студиски престои и за стипендии. Дел од тоа се представува често преку предавања кои што се одржуваат, како ова кое што денеска се одржува во свечената сала на Правниот факултет во Штип, а се однесува на можностите на студирање во Франција. Повеќе за се она што е можност за студирање во Франција или пак за стипендии, ќе слушнеме од Сузана Пешич од Францускиот институт во Скопје. Вака, ова се наши информативни предавања кои што ги реализираме во различни градови, на различни универзитети, со цел да информираме за можностите за студирање во Франција и да објасниме дека француските универзитети се отворени за сите студенти, дека процедурите не се воопшто комплицирани и она што е најинтересно е што државните универзитети во Франција, со оглед на тоа што државата го покрива најголемиот дел од трошоците за студирање, она партиципација што ја плаќаат студентите е околу 200-250 евра годишно за, например, постдипломски студии, дека се води сметка за студентскиот стандард, им се нудат многу помош и бенефиции на студентите, што сето тоа влие да тој студентски престој биде лесен и пријатен, да има достап до се она што Франција може да го понуди, освен квалитетните студентски програми, исто така и пристап до многу културни, уметнички институции, спортски и така натаму. Освен тоа, информираме и за тоа дека француската влада секоја година доделува неколку стипендии за постдипломски студии, тоа е за ниво мастер и докторат за македонските студенти. Конкурсот обично го објавуваме некаде во март месец. А исто така, актуални се нели они европски Erasmus Plus програми во кои што Франција е, француските универзитети се доста активни, така да постојат можности, значи, да се учествува и на некоја таква програма. Исто така би кажала дека и францускиот јазик не е пречка, значи, постојат програми на англиски јазик, посебно тие што се вклучени во Erasmus програмата, значи нудат и програми на англиски јазик. А исто така денеска сме тука заедно со колешката Арте Ибраиме, која што во институтот е задолжена за медиатеката и ја промовираме и новата можност за оние кои што не живеат во Скопје да имаат достап до сите работи што се нудат од Франција. Ја представуваме дигиталната библиотека која што се вика Културтек, каде што сите што ќе се логираат на таа платформа имаат пристап до околу 700-800 филмови француски, што играни, што документарни, огромен број на списанија од различни области, можности да се изучува францускиот јазик, концерти, музика, значи сето тоа е достапно од дома, од вашиот компјутер, таблет и така натаму. Студентите обично сакаат да ја посетат Франција, но за студирањето дали досега има интерес и имали студенти кои што веќе заминали и студираат таму? Да, значи Франција иако делува нели како нешто далечно и секогаш имаме некоја идеја дека мора да е комплицирано и скапо, всушност реалноста покажува дека е сосем обратно. Значи, како што реков, студиите се навистина достапни, процедурите се едноставни. Секоја година имаме студенти кои што заминуваат или од прва година, значи се запишуваат. Во главно тоа се ученици од оние билингвални француски паралелки што ги имаме во неколку средни училишта во Македонија, меѓутоа и други, а одат и на постдипломски студии, поготово, мислам, се јавуваат нели како кандидати за оние стипендии што ги нудиме, така да во моментов од прилика има околу 150 наши студенти кои што студираат во Франција и можам да кажам дека се презадоволни од таа можност што имале. Може би од комплицираноста на јазикот се плашат најмногу. Меѓутоа, колку во ваквите проекти и во оно што го нудите вие како Француски институт, може да се вклучат и професори, асистенти, значи друг кадар, освен студентите? Мислам, отворено е за сите, и за професори, и за наставниот кадар. Мислам, ние сакаме да развиеме таа универзитетска соработка и на ниво на да има повеќе проекти и размени универзитетски со професори од Франција и од Македонија. Како што реков,
Јазикот не треба да е пречка, освен тоа, мислам, и самите студенти кои што заминале не секогаш со одлично познавање го потврдуваат тоа дека самиот престој таму многу помага да се напредува брзо со јазикот. А и како што реков, се нудат и се повеќе можности да се почне да се студира на англиски. Така. И за крај едно со само практично прашање. Освен ваквите предавања, средби со студентите, што е оно што треба да го направат за да дојдат до оно што е ваша помош? Значи, во Францускиот институт функционира така наречениот одел Кампус Франс. Всушност Кампус Франс е Француска Државна Агенција за Високо Образование и ние имаме, конкретно јас сум одговорна за Кампус Франс во Скопје, ние сме отворени секој ден. Секој што е заинтересиран може слободно да не контактира по мејл, по телефон, да закаже, да дојде кај нас. Обично тоа ние и улогата, нели, од првичната идеја на некого, ете, сака да студира во Франција, да проложи во Франција. Нашата задача е да го водиме низ цел тој процес и да му ги објасниме максимално сите практични работи, значи како да најде соодветна програма, да му објасниме за сите процедури, за можности за финансирање, на огење, сместување и така натаму, значи помагаме во тој дел, така да секој што е заинтересиран може слободно да се обрати и да дојде кај нас, ние сме отворени. Благодарам.